Не прече на сувива теренската вакцинација против COVID-19 во општина Гевгелија и соседните општини за кои е надлежна општа болница со проширена дејност Гевгелија. Досега почувајќи од 14 јули вакцинирани се жителите од населените места Богородица, Стојаково, Селимлија, Милетково и Миравци. Според податоците на општа болница со проширена дејност, со теренската вакцинација се потрошени вкупно 279 дози. Денеска медицинскиот тим е натиран во Давидово, Габрово, Петрово. Имено непречено судва имунизацијата против COVID-19 на граѓаните кои се пријавиле доброволно на двата вакцинални пункта во Гевгелија. Во реализирањето активно се вклучени 4 лекари, неколку медицински сестри и практиканти. Директорот на болницата доктор Крджев изрази благодарност од тимот на Црвениот крст за несебичниот ангажман во административниот дел и помагањето на граѓаните во подполнувањето согласности за вакцинирање. Министерството за здравство денеска информира дека согласно податоците од Институтот за јавно здравје во последните 24 часа направени се 3470 тестирања, а регистрирани се 18 нови случаи од COVID-19. Најмногу е Војпат, се во Тетово, 8, во Скопје 4, Гостивар и Охрид по 2, Радовиш и Дебар по 1. Регистрирани се 5 оздравени пациенти, а не се регистрирани починати пациенти од COVID-19.